Состойбата на работниците, кои беа повредени во експлозија која се случи вчера во фабриката Улмак во Берово, е стабилна. Двајца од нив се пуштени на домашно лекување, а другите двајца се хоспитализирани во клиничкиот центар во Скопје. Вчера немаше никој визуелно загрозен, меѓутоа мора да бидат хоспитализирани на хирургија затоа што опекотините можат после 48 часа да дадат. Денеска фабриката работеше, но на телевизиските екипи им беше забрането да снимаат. Негираа дека во нивната фабрика се случила експлозија. Како експлозија? Знаете што значи експлозија? Ако имаше експлозија, че не немаше комплет. Тоа е дезинформација. Експлозијата се случила при истоварање на хексан од цистерна на компанијата Улмак. Бидејќи имало проблем при отварањето на шахтата, бил употребен електричен апарат, при што од искра дошло до експлозија. Експлозијата, колку што јас сум запознаен, тоа е фактички при механичка работа, фактички во шахта. И тоа има наталожено газ кој уште бил таму присутен. Експлозијата е регистрирана како несреќен случај, но сепак извештајот на јавниот обвинител и истражниот судија ќе треба да утврдат дали експлозијата настанала од невнимание или поради недоволна обученост на работниците. Инаку фабриката Улмак со турска инвестиција беше рестартирана пред неполна година.